В. В личи на осумка сплескана од едната страна. Вода, да, вода. Фонтот на кој пишуваат. Одговара за деца кои учат да читаат, но и за оние кои веќе читаат, а ако сакате им одговара и на бабите и дедовците кои треба да ги читаат на деца. И да кажеме на целиот мој живот во македонскиот јазик и писмо. Со неговата рушева азбука растело детето во мене. И реков, секако, нека ме побара Игор, слободно. Ова кога е правено, немало дигитални фајлови, значи сѐ се скенираше од почеток, се дигитализираше, сѐ му се праќаше на Петричич, тој одобруваше и така. И всушност ќе те оставам да ме прашаш уште нешто, па ќе продолжам да раскажам. Ова мора да отиде надвор. Оваа книга е феноменална. Мора да отиде надвор, за да знаат што сме правеле ние. Треба самите себе си да си кажуваме дека навистина сме врв. Севкупното творештво на Гоце Стефановски е гениално. По многу нешта и што и да се каже за него е малку. Бушева азбука ја исчитувам од два аспекта во книжевна смисла. Најпрвин како историја на која вреди да ѝ се поклониме. Еден проект кој е правен пред 35 години, кога воопшто не бил во оптек поимот проект, а е многу сериозен и ни дава за право да говориме дека имаме вертикали, имаме стандард за тоа како се правела книга за деца, што значи литература за деца со илустрација, со содржина, со сите оние принципи кои и денеска високо котираат и се вреднуваат. Од друга страна, мошне е значајна за денешните генерации. Значи, ние некогашните деца на денешните деца треба да им ја покажеме, читаме и прочитуваме Бушавата азбука, затоа што според мене таа е најинвентивниот, најиновативниот, најшарениот и шармантниот буквар и читанка на македонскиот јазик. Бушава азбука во моментов не фигурира никаде. Таа не е дел ни од задолжителната, ни од изборната литература. Ние секако сме спремни да направиме издание кое што, да речеме, со мек повес, кое што би било подостапно, и некои други изданија кои што би биле поврзани со изучување на букви, графомоторички вежби, пишување на буквите, значи изданија кои што ќе бидат повторно под овој бренд, но кои што ќе даваат и, да речам, една поширока палета на работи поврзани со јазикот и со буквите. Буквата Г со бушава коса на главата. Буквата Г небричена. Буквата Г.